По неколку децении, конечно ќе се реконструира влезот на Кочани, еден од најоштетените патишта во општината, кој беше срам за градот, ќе добие комплетно нов лик. Станува збор за реконструкција на сообраќајница во должина од околу 1100 метри. Од подложки пат па до хотелот Национал. Работите се во поинтензивна фаза, очекуваме, ако времето послужи, дека до среда ќе биде завршена целокупната работа околу реконструирањето на влезот во Кочани. Освен ова, завршено е и проширувањето на паркинг просторот кај Управата за јавни приходи во центарот на Кочани. Добиваме едно дополнителни паркинг места. Работите се завршени, асфалтирана е површина од 560 квадратни метри и со остануваат финалните работи, одбележувања, за да биде ставено во функција. Во меѓувреме, општината асфалтираше и три од 10 улици, проект кој се реализира со заем од Светска банка. Во Штип пак заврши асфалтирањето на пристапниот пат до еврејските гробишта. Денеска сме сведоци на негово завршување, се изработува уште банкината на овој пат. Патот е во должина од 250 метри, а вкупната инвестиција е 820.000 денари. Асфалтирањето на патот е дел од договорот за соработка на општина Штип и Еврејската заедница на Македонија. Според него, обврска на општината беше да обезбеди пристап, а заедницата овде ќе гради две влезни капии.